Биге! Си заебавам курац. Добре дојдовте во новото видео, дечки. Што снимаме денеска? Денеска снимаме што ќе се случи со вашето тело доколку испиете 1000 Ред Були. Доколку испиете 1000 лименки Ред Бул, што ќе се случи со вашето тело? Така да пред да започнеме со ова видео, се што треба да направите Laki Царекс на Инстаграм. Во ово видео поздрав ќе добијат овие тројца овде. Доколку сакате да бидете поздравени, се што треба да направите доколку сакате да бидете поздравени во наредното видео, се што треба да направите денеска или вечерва или без разлика кога го гледате ова видео. Коментирајте долу во коментарите што хештег Нутела. Така да не одолговлекувам многу, време е да почнеме со видеото, само да ги ставам слушалките. Гледам дека многу од вас ми кажувате да зборам литературно, а не на дијалект, пошто некои од вас не ме разбираат очигледно на дијалект, така да одлучив се повеќе и повеќе во видеото да зборувам литературен македонски јазик. Неќам е скопски дијалект и затоа ќе кажам дека не сакам да ми коментирате во коментарите дека ама ти зборуваш вака, ти зборуваш така, нема на дијалект, нема на ова, во ред ќе зборувам чист литературен македонски јазик. Да, може плей сега и сите да ме разбирате. Јас сваќам дека ќе има и некои зборчиња на гевгелијски, за да, нели, нормално јас не можам да се научам од одман да зборувам литературен македонски јазик. Мислам, јас го знам литературниот, али пошто 20 години зборувам гевгелијски дијалект и сега нема да можам директно литературно да зборувам. Ме сваќате што сакам да кажам, вајде, нели? Доста плјамкам, доста гом најадам, уживајте во видеото и дознајте заедно со мене што ќе се случи со вашето тело доколку испиете 1000 лименки Ред Бул. Макар во литературен превод би бил иако или не знам макар, па можда и макар, не знам. Не собира 1000 Ред Були и не можете одеднаш да ги испиете, но сепак да видиме што ќе се случи. We've all been there before. It's 3 a.m., it's late, and you're preparing for an exam the next morning, attempting to cram as much last-minute information into your brain as possible. The only way to stay up and not fall asleep? Red Bull. Да, значи, едини начин да вечерта преку ноќта да не ви се спие и да не заспиете, а треба да учите за утрешниот тест или било што, е Ред Булот, пошто тој ве држи во, као да ви кажам, во енергија, во нешто што као ве прави активни вечерта, не ви дава да спиете, ви дава енергија и се тоа. But as every minute passes and every fresh can of that delicious energy drink is cracked open, is it too much? Can it be too much? Can you overdose on caffeine? Caffeine is a... Дали можете да се овердознете или да примате премногу количина на кофеин? Сега вика дека кофеинот или кефеин, како што кажува он, како што тој кажува, е природен стимулант кој ефектира или има последици на мозокот и централниот нервен систем. The natural stimulant that affects the brain and the central nervous system. It helps prevent onset tiredness and keeps us generally more alert. Caffeine's primary function is on the brain. Once it hits your gut, it enters your body and bloodstream relatively quickly. Adenosine is a neurotransmitter in the brain that makes us feel tired and relaxes us. But once caffeine reaches the brain, it will connect the adenosine without activating it. So basically, we don't get tired when we should. Значи, како што објасни типот, кога ќе се напиеме Ред Бул, автоматски Ред Булот действува позитивно на нас и нагло стигнува до мозокот. Од тука, наместо да се ние чувствуваме изморени, се преработува таа као течност и автоматски ни дава енергија и не ни дава замор. Не го чувствуваме ние тоа замор и као тоа не е убаво за нашето тело, пошто ние имаме потреба од одмор, а уствари од многу Ред Бул може да се умре. И познавам едно дете од Македонија, од Гевгелија, кој што беше блиска неговата мајка со мојата, па тој почина од многу пиење Ред Бул. Не е ова шала, сериозно ви кажам. Ако пиете Ред Бул, пиете 1 до 2, максимум 2. Не сум сигурен сега дали може и повеќе, али максимум 2, ако ме слушате мене. Ако не, јас уопште и не пијам енергетски, алкохол исто, кафе исто, така да чист сум. We're awake, stimulated and focused at a time when we might otherwise feel tired. Because caffeine enters the body and the bloodstream through the gut, it usually kicks in pretty fast.
The amount of caffeine found in 1 cup of coffee generally takes 20 minutes or less to take effect. A can of Red Bull can actually begin making us feel more alert in as little as 15 minutes. So, when is too much? Значи, како што кажува, доколку пиете кафе, ќе ви треба најмалку 20 минути за да дејствува кофеинот, но за Red Bullот се потребни најмногу 15, што значи може и за помалку да дејствува Red Bullот. Така да, кога е премногу? Да видиме што ќе кажат. It's generally accepted that up to 400 milligrams of caffeine is healthy and safe. Значи, како што кажува тука, прифатено е дека 400 милиграми на кафеин е healthy, значи здраво, и safe, односно знам што е, значи знам што е safe, не ми текнува, мислам под јазикот ми е. Safe е као сигурно, као валјда, мислам дека, не мислам, туку знам што е safe, али да, сигурно, убаво ви реков. That's roughly 4 cups of coffee. Тие се 4 чаши кафе. To put things in perspective, a single 8-ounce serving of chocolate milk contains 2.7 milligrams of caffeine. Decaf coffee contains 3 to 12. Значи, ова као се вика, чоколадното млеко има 2.7 милиграми кофеин, decaf кофе, не знам какво кафе е, тоа има 3 до 12 милиграма, додека soft drinks или тие не знам што се содржат 20 до 40 милиграми. Soft drinks contain 20 to 40. Тие се као соковите во лименки, као Coca-Cola, лимон, мислам Fanta, Sprite и така натаму. 40 milligrams. Brewed tea has 40 to 100. Brewed tea, не знам што, али тоа има од 40 до 120 милиграми и секој пијалок како Red Bull има од 50 до 160 милиграми. Energy drinks like Red Bull have 50 to 160 milligrams, while coffee and espresso. Додека кафето има од 120 до 720 милиграми кофеин. Espresso can have between 120 to 720 milligrams of caffeine. Doctors say if you intake over the accepted 400 milligrams of caffeine, you can expect to start having some serious side effects. Значи докторите велат дека ако вие внесете повеќе од 400 милиграми кофеин, ќе имате сериозни проблеми. Those might include migraines and headaches. Значи тука спаѓаат мигрената и главоболките. Nervousness, нервозата. heart rate, Increased heart rate, што значи зголемено чукање на срцето. upset stomach, Upset stomach, не знам што е, али валда болки во стомакот. muscle tremors, and Muscle tremors, него не разбрах што значи тоа. И инсомнија стварно не знам што значи. Значи вика дека тие се генералните симптоми кои можат да да ти кажат дека фактички да ти дадат јасна слика дека почнува да дејствува Red Bullот. Тие што главоболки, мигрена и така натаму, нервоза и така натаму. begin to take effect. But what really happens as you progressively drink more? Starting with Што на вистина ќе се случи доколку пиете повеќе од колку што треба Red Bull, значи повеќе од 400, од 500 милиграми таму, што знам, од 1000. one Red Bull, which represents roughly 1 cup of coffee, most consumers say they feel more awake, aware, and very functional. You may feel ready to take on a list of chores or do extra work. Значи доколку испиете еден Red Bull, се чувствувате исто како да сте испиле една чаша кафе и тие што пијат, конзумерс, нели тие што конзумираат, викаат дека се чувствувате повеќе функционално, се чувствувате повеќе предпазливо и се чувствувате као разбудено, као не сте онака сонливи, не сте мрзливи, одма имате енергија се. Aware and very functional. You may feel ready to take Значи вие сте спремни да направите chores, не знам што се list of chores, или да направите некоја екстра работа, значи нешто плюс. on a list of chores or do extra work, maybe even stay up studying for a few more hours. Now let's Значи ако сакате да учите повеќе, пијајте Red Bull, али пазајте да не умрете. Значи за да останете до сабајле ви треба Red Bull, али пазајте да не умрете, значи тоа е danger, как ќе кажуват. say things have escalated. It's getting later and you reach 20 Red Bulls. That's nearly 1600 milligrams Значи 20 Red Bull с 1600 милиграми кофеин. of caffeine.
In Europe, a young woman used to drink nearly 20 cans of Red Bull each day. The repercussions were severe. Her liver was nearly destroyed, and she gained an enormous amount of weight, jumping from a size 14 to a size 22. Not to mention her bank account was also hurting. Even when you buy Red Bull in bulk, 20 cans a day for an entire year is roughly $8,680 US. Значи, доколку купувате секој ден 20 лименки Red Bull, цела година, 365 дена, тие се 8680 американски долари. Не трошејте пари, со тие пари можете кола да си купите. И сега ќе ме питате, а ти што не пиеш Red Bull, дека са твоите пари, дека е твоите кола? Па јас тие пари не ги трошам за Red Bull, ги трошам за нешто друго. Let's just say for fun that things get really bad and you consume 100 Red Bulls. That's nearly 8,000 milligrams of caffeine. This is serious health problem territory. Effects now escalate to seizures, strokes, and even hallucinations. In 20... Значи, ако конзумирате 8000 милиграма кофеин или односно, не, 8000 милиграма кофеин тие са 100 Red Bull-а, тие са сериозни ментални проблеми, што значи ќе почнете да халуцинирате. Сега не знам што е strokes, валјда да се струге нешто и појма немам бе, не ме питувајте, не знам што е stroke, забравих код издебеленост е тоа stroke, колку што знам јас. Сега ќе видиме што е stroke. Мозочен удар, what the fuck, што се губам, не знам. Значи може до мозочен удар да дојде ако испиете 100 Red Bull. Now escalate to seizures, strokes, and even hallucinations. In 2012, a user posted a review of 5-hour energy drinks claiming he had consumed 22 5-hour energy bottles all poured into a big gulp cup and consumed them in a very fast time frame. He said he hadn't been able to sleep in over 72 hours, no longer could feel his own pulse, and was suffering from hallucinations. Значи во 2012 некој испијал толку Red Bull што не се чувствувал својот пулс, сам себе не се го чувствувал својот пулс и 72 сата не можел да спие и дури халуцинирал. Now the big question, what would happen if you consumed 1000 Red Bulls? Значи конечно додовме до финалното прашање, односно зашто се работи во ова видео. Што ќе се случи ако испиете 1000 Red Bulli? Што ќе се случи? Сега ќе видиме. Really bad things. Много лоши работи, много лоши. If you could get past the severe dehydration that would probably occur early on, and the numerous other health problems that would manifest pretty early, most likely you would have severe heart palpitations, and eventually can and probably will lead to a stroke. Your body's internal organs might slowly cease to function, including the kidneys and liver, and the possibility of death is serious, especially if you have a pre-existing health problem. In the end, caffeine isn't a complete evil. Some studies have shown that consuming a healthy amount of caffeine... Јас се извинам што им прекена камерата, али моментално завршиме со видеото, се извинам. Се, што сакаше да ни каже видеото? Сакаше да ни каже дека доколку испиете голема количина на Red Bull, вие ќе биете, ќе халуцинирате, ќе биете предозирани од шеќер, што значи диабетис ќе добиете, главобол ќе накопа, мигрена, ќе те боле стомаот, можеш срцев во мозочен удар да добиеш. Буквално 1 до 2 Red Bull преку сила е доволно, заради тоа што како ќе разбраме, еден Red Bull има од 50 до 160 милиграми кофеин, што значи 400 е максимум, така да 2 преку сила 3 Red Bull, ништо повеќе, преку сила 3 Red Bull. Оти веќе над третиот Red Bull е веќе ризично. Што значи вие сами си правите ризик на вашето тело. Така да ако не сакате да умрете, не пијајте много Red Bull. А за тоа оставете лайк, комент, subscribe, следете ме на Instagram Laki. Имајте убава вечер, убав ден, без разлика кога гледате, што гледате и как гледате литературно. Нема да лафме поради тоа што не можеме, ќе се трудиме колку можеме, али ќе пробаме или нема да пробаме, ќе видиме. Така да јас немам што повеќе да ви кажам, а ние се гледаме во наредно видео, не знам кога чао.